Macedonia is very impressive, like always. And I have seen it already in the course of last years, how well you present different countries of European Union, and therefore our job to choose the best presentation is very, very difficult, and I'm sure that it will be today as well. My message to all of you, especially to the youngest ones, is that your future is in the European Union. And we are here to help and accomplish this task to become member of the European Union in your country. Thank you very much and happy. Ваше Екселенцио, почитуван амбасадор, господин Олаф, почитуван претседател на Советот, советници, почитувани директори на основните училишта, вработени и најважно, почитувани деца. Оваа манифестација која што заедно како Општина Центар ја организираме со делегацијата на Европската Унија е една, ако не и најдобрата од сите оние кои што ги организираме, односно оние кои што најмногу не радуваат и со задоволство учествуваме во организацијата. Исклучително битен ден, Денот на Европа, каде што заедно го споделуваме сонот за мир, за толеранција, за демократија во нашите држави. Ние заедно како повозрасни во ова наше општество треба да направиме многу повеќе од она што го правиме денеска за нашите деца, односно нашата иднина, тоа се оние кои што се сега пред нас, да заслужуваат да живеат навистина во Европската Унија, како што кажа господин Олаф, и заедно да ги споделуваме тие вредности, затоа што нашите деца по ништо не се разликуваат, модерни се, убави како сите оние што живеат во Европската Унија. Уште еднаш посакувам убав ден, убав настап, да се заблагодарам на господинот Олаф, на сите од Европската делегација, делегацијата на Европската Унија и еден ден овде заедно да го прославиме нашето полноправно членство во Европската Унија. Благодарам.